Штипска врегалница уште една година ќе ги чести љубителите на фудбалот во Кочани со прволигашки фудбал. Имено деновиве е потпишан договорот помеѓу управите на Брегалница и на Осогово, со кој се регулираат односите околу организацијата на надпреварите на стадионот Никола Мантов. Првата придобивка секако е материјалната за Осогово, која не е без значење и ќе биде драгоцена во првенството во кое кочанци ќе атакуваат на пласман за повисок ранг. А втората е од пошироко значење, бидејќи штипските сини ќе донесат во Кочани прволигашки возбудувања од највисок квалитет во државата. На Никола Мантов ќе гостуваат еден Вардар, Шкендија, Работнички, Силекс и други екипи, кои полека, но сигурно го фаќаат ритамот на европскиот фудбал. Освен тоа, со настапите на Брегалница во Кочани, минатата година клубот едноставно им стана миленик на кочанчани, па секој надпревар го следат со поголема приврзаност. Првото коло во првата фудбалска лига на Македонија е закажано за 7 август, а Брегалница ќе и биде домакин на Ренова. Веќе во третото коло во Кочани ќе гостува Силекс, а во петото и атрактивната Шкендија.